Ситуацијата со коронавирусот некако, да кажам, не ги поремети сите планови и негативно влијаеш и се уште влие не само на нас уметниците, туку и на сите луѓе во сите сфери, но покрај негативните работи има и некои позитивни. Чувствувам дека почнавме повеќе да ги цениме правите вредности, како што е слободата, здравието, семејството. Лично јас повеќе почнав некако да работам над себе си и да ги исправам грешките што може би претходно не сум имала време да ги исправам. За нас балерините специфично и интересно е тоа што многу лесно можеме да излеземе од форма и многу е тешко да ја вратиме. Јас лично за време на карантинот вежбав дома, во многу малечок простор, без соодветни услови, без соодветен балетски пот и беше навистина тешко. Например, ако на еден музичар е виолинист, не му е потребна толков простор да свири, да вежба или на еден оперски пејач да пее. За нас балерините просторот е навистина еден од најбитните работи. И беше многу тешко да се одржувам во форма. И сите ме прашува што ли толку ме мотивираше јас секој ден да станувам са бајле и да застанувам да вежбам. Секогаш кажувам дека треба да си поставиш цел. Мојата цел беше Болшој театарот и тоа беше причината што ме потикнуваше секој ден да се будам и да застанувам да вежбам. Затоа што чувствувам некоја одговорност кога ќе одам да бидам во фул форма, како што викаме ние, да не ги разочарам таму. Мислам дека најбитното сега во оваа ситуација е да се има цел и тоа е висока цел. Препорачувам на сите млади да веруваат во себе, да никогаш да не се откажуваат, да не очајуваат, да не тагуваат и да работат напорно, затоа што никаква пандемија и никаква лоша ситуација нема да може да ги спречи да си ги остварат своите соништа. Многу е жално тоа што сега представите ќе одат со помалку публика, затоа што за нас омелениот дел од една представа е громогласниот аплоз на крајот од представата. За жал во оваа ситуација нема да биде толку громогласен, но нас тоа уметниците не треба да ни интересира, треба да даваме се од себе и да уживаме во моментот на сцена. Во сите негативни работи треба да ги барам и позитивните и во се треба да најдеме задоволство. Аз секогаш викам дека после времето доаѓа виножито и јас сум сигурна дека не чека една прекрасна иднина и прекрасни денови.